Добар ден, почитувани новинари. Скандалозниот настап на пратеникот Антонио Милошовски на Комисијата за надворешни работи и однесувањето на претседателот Ѓорѓе Иванов е директно на штета на интересите на државата и нејзините граѓани. Милошовски, со тоа што изнесе детали од извештај од лидерска средба, кој го добил од кабинетот на претседателот, а кој е класифициран како државна тајна, директно го прекрши членот 317 од Кривичниот законик. Милошовски бил предупреден и од претседателот на Собрание, Талат Џафери, дека станува збор за државна тајна кој не смее да биде јавно споделена. Јавноста треба да знае дека Милошовски од 2015 година не поседува безбедносен сертификат за државна тајна, поради што не може и не смее да има пристап до такви информации. Поради тоа, Милошовски нема право ниту да бара таков извештај, а кабинетот на претседателот не смел да го даде извештајот на пратеникот кој што нема безбедносен сертификат. Од тие причини, против Милошовски и против тој што ги доставил документите, ќе поднесеме кривична пријава за одавање државна тајна врз основа на член 317 од Кривичниот законик. Член 317 од Кривичниот законик е дециден и јасен. Во став 1 се вели: тој што на јавноста или на неповикано лице ќе соопшти, предаде или стори достапна државна тајна, што му е доверена, ќе се казни со затвор од 1 до 10 години. Тој што на јавноста или на неповикано лице ќе му соопшти, предаде или стори достапни податоци или документи за кои знае дека се државна тајна, а до кои дошол на противправен начин, ќе се казни со затвор од 1 до 5 години. Ова е член 2. Морам да напоменам дека од осамостојувањето на Република Македонија до денес не се случило вакво неодговорно однесување и флагрантно кршење на законите од страна на избрани функционери, посебно не од страна на претседател на држава и претставник на политичка партија. Ви благодарам.